интегрирање во рамките на структурата на ВМРО-ДПМНЕ. Имавме, би рекол, плодни разговори изминатиов период. Има теми на кои што, се разбира, имавме различни мислења, но има теми на кои што имаме идентични мислења, а тоа се темите кои што практично ги оптоваруваат нашите граѓани, кои што се теми кои што сите наши граѓани ги чувствуваат како еден вид притисок во нормалното функционирање и животот. Тие се темите кои што заедно со раководството на Интегра претставуваат наш заеднички именител и одлучивме од сега па натаму заеднички во рамките на ВМРО-ДПМНЕ истите тие да ги интегрираме најпрвин, а потоа и да ги спроведуваме. Јас сум задоволен затоа што од овој момент практично и во деновите кои што следат ќе биде процес на окрупнување на опозицискиот фронт, јас би рекол така. Групации, здруженија на граѓани, поединци, политички партии се оние структури кои што ќе го окрупнат и омасоват опозицискиот блок против оваа мафија која што денеска се наоѓа во владата. Еве, започнуваме од денеска, но во деновите кои што следат ќе видите и други примери и други случаи на окрупнување на разни структури во рамките на опозицискиот блок. Со нас се овдека, како што кажав, и дел од раководството на Интегра, но истовремено, еве, ќе каже господинот Зафировски, можеби неколку реченици, со нас практично во оваа интеграција доаѓаат и дел од, и би рекол, цели комитети ширум Македонија, но за тоа повеќе ќе зборува господинот Зафировски. Еве, јас би му го препуштил нему сега микрофонот, а потоа, доколку имате било какви прашања, ви стојам на располагање. Ви благодарам.